Почитувани колеги, стварно не можам да си поверувам до кај сме стигнати. Стварно не можам да си поверувам. Колега, овде кажавте еден куп работи како се трошат парите, а ми велите, јас не сум во обштинските, во обштинската администрација, да ви кажам дали се потрошени парите. Колега, ако се потрошени, ќе видевме. Тоа ви кажвам, дека не се потрошени и зошто не се потрошени. Не смеам да ве прашам. Сме го кренале на високо ниво, па се работи за живот како да не го крениме. Шокени се парите ако нема здравје. Ама и јас изгледа како колегата Валентин ке почнам да вадам записници. Пред една година на ваква седница, јас и вие овде разговаравме 4,5 сати за ова точка. 4,5 сати. Јас на истиот начин зборав и тогаш и сега. Вие не зборате, колега. Навистина ме терате да бидам безобразна. Како тогаш можевме и баравме да го крениме на повисоко ниво, сега не треба да го бараме. Значи, јас лично зборувам за мерки за кои нема потреба од големи финансиски средства. Зборуваме за краткорочни мерки кои ќе се спроведат за неколку дена. То не е важно. Зошто ме напаѓате? Зошто ме напаѓате? Јас само кажувам она што сме го барале ние предходно. Јас што сум го барала? Јас со градоначалничката барав заедно краткорочни мерки пред една година. Бесплатен јавен превоз за сите ученици. За то пари треба? Да, прочитајте ги записниците, ама очигледно дека и јас треба да почнам да ги вадам на говорници и да ги читам. И ова денес што го предложив, и то беше предлог заеднички. Ама денес, ако го предложам јас, ме гледате како фрик. И сум го кревала на високо ниво. Исто го кревам на истото ниво како предходно. Јас во ниеден момент не ги коментирам мерките кои ги предлага колешката. Бидејќи се сложвам, имаше прилика да ги прифати и да ги спроведи. И јас истото го мислам зашто не се спроведени. Меѓутоа ме боли зашто сега не се спроведуваат. Тие завршија како што завршија. До кога овде ќе си ги мерите партиските големини? До кога? Иако ви е важно толку здравието на битолчани, она што го предложивме на почетокот, еве, не мора да ги малтретирате битолската јавност да бери подписи. Имате пратеници, и едните и другите. Според измената на Уставот, според член 71, еден пратеник може да го предложи. Еве, ќе направиме предлог закон. Или не, то треба да биде од СДС предложено или од ВМРО. Не сме од граѓаните. Навистина ме револтирате со начинот на кој се обраќате. Навистина. Земете ги, прочитајте ги записниците пред една година. На истиот начин и јас и вие тогаш зборавме. Сега зборуваме различно. А да, 450.000 барем за прскање на улиците можеше да се направи. Ако не чинеше, ќе кажевме дека не чинеше. Кога беше ребалансот, немаше време. Сега нема време. Поти не го крстивте буџетот, нема време. Кој го преел буџетот? Јас не бев таа што ви реков дека требаше на јавна дебата да се носи буџетот? Сега вие кажувате дека тој што го преел буџетот бил осуден. Ние знам дека е осуден, и јас мислам дека не му е местото во општина. Исто како вас. А кога ве прашав кој го изготвувал буџетот, не ми одговоривте на комисија. Зато барав и комисиите може дека треба да се снимат. И во моментот кога се сликавме со маски, не еднаш, илјада и еднаш сме се сликале заедно, и мене колега ме нарекоја животно. Ама денес јас немам во ниеден момент помало чувство дека некој така ме доживува. Ви благодарам.